10-месечното бебе во гевгелиската градинка било повредено при пад во игра со останатите деца. Гребнатинките биле веднаш санирани од страна на негователите задолжени во групата, а за кои директорката поднела предлог за поведување дисциплинска постапка. Вака соопшти Министерството за труд и социјална политика, откако денеска испрати инспектори во клонот Светови во градинката во Гевгелија, каде во вторникот се случил инцидент за кој реагираше опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Директорката на јавната општинска установа за деца, детска градинка „Детска радост“ Гевгелија поднела предлог за поведување на дисциплинска постапка против негователките и донела решение за формирање на комисија за утврдување на повреда на работната дисциплина. При военредниот инспекциски надзор е утврдено дека директорот постапил согласно одредбите од Законот за заштита на децата, стои во соопштението од Министерството за труд и социјална политика. Оттаму ги демантираат изјавите на пратеничката Ангелина Митева дека станува збор за брутално претепано дете и апелираат децата да не се користат и злоупотребуваат за политички цели. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ денеска побара Министерството да ги врати ингеренциите над градинката на општина Гевгелија, а да одговараат сите вклучени за инцидентот од вторникот. Единствено што треба да го направи власта е следното: одговорните за инцидентот да бидат суспендирани од работа, директорката Елизабета Стојменова да се разреши, да се поднесат соодветни пријави против вработените, оставка од министерката Тренчовска и одговорност за криење на настанот. Настанот се случи во клонот Светови, а вчера таткото на 10-месечното бебе случајот го пријавил и во полиција. Од среда детето не е во градинка, бидејќи, како што соопшти Министерството, тоа со мајка му отпатувале во странство, за што уредно го најавиле кај негователките во групата.